2024 година ќе се гради централната депонија на македонскиот исток, најави денес министерката за заштита на животната средина Каја Шукова. Во меѓувреме се финализира тендерот за нејзината изградба. Ќе биде готов до крајот на оваа или почетокот од идната година. Станува збор за финансиски пакет од околу 40 на милиони евра само за исток и североисток, кој што опфаќа набавка на опрема која што набавивме пред 3 години, канти, контејнери и возила. Исто така затварање на општинските депонии. Првиот лот, односно првиот тендер е во фаза на имплементација, дел од депониите почнаа да се затвараат, па се пренасочува отпадот од помалите депонии во моментот кон поголемите, се до нивно финално затварање. Несомнено, ова е прв посериозен капитален проект за решавање на проблемот со отпадот во Македонија, забележува Шукова. Тука не застануваме, продолжуваме и со другите региони, со новиот заем од Европска банка за обнова и развој, кој што ќе опфати уште пет региони во државата.